Лажеше Мицковски дека ќе има ново парламентарно мнозинство и 61 пратеник за распуштање на собранието. Во јануари оваа година, на големи верски празници, Мицковски најавуваше дека кон средината или крајот на февруари ќе обезбедал 61 пратеник кои ќе гласале за распуштање на собранието, а веќе во мај ќе се одржале предвремени парламентарни избори. Февруари изминува, а од најавите дека Мицковски ќе направи нешто, нема ништо. Не само што нема 61 пратеник за распуштање на собранието, туку има зајакнато и изголемено парламентарно мнозинство. Мицковски слободно може да прогласи капитулација, затоа што се што тој најавува, на крајот се случува спротивното.